Од денес започнува повратот на ДДВ за земјоделците. Од Управата за јавни приходи најавија дека се одвоени 80 милиони денари за оваа намена, а истите ќе бидат трансферирани на 17.000 регистрирани земјоделци. Овие пари ќе бидат вратени директно кај земјоделците, кои во текот на 2018 година оствариле приходи од продажба на земјоделски производи до 1 милион денари како дополнителен приход, за да ги реинвестираат и да го зголемат производството. Персоналниот данок ќе им биде вратен на сите оние земјоделци на кои земјоделството им е основна дејност и кои што оствариле приходи од продажба на земјоделски производи до 1 милион денари. Оваа исплата е за приходите остварени до крајот на 2018 година. Право на поврат на персоналниот данок имаат земјоделците кои што не се ДДВ обврзници, немаат остварено приходи по друг основ, земјоделците да не се во работен однос и да не остваруваат приходи од закуп или од игра на среќа. Повратот ќе се врши на трансакциските сметки на земјоделците и ќе се врши неколкукратно до крајот на годината, односно додека не се исцрпи целиот поврат. Гранка. Нашата крајна цел е да создадеме модерно и конкурентно земјоделско производство, а тоа ќе го постигнеме преку континуирана и силна поддршка за земјоделството, затоа што секое вложување во овој сектор значи вложување и во развојот на државата. На почетокот на 2018 година, владата го измени Законот за персонален данок на доход, со што се зголеми прагот на остварени приходи од продажба на земјоделски производи од претходните 300.000 денари на 1 милион денари. Дополнително, со законските измени, значително се поедноставија даночните постапки на земјоделците, како поднесување на барање за регистрација и плаќање на административните такси.